Свињарството како сточарска гранка е многу важна за нашата држава, особено за сите оние кои се занимаваат или пак сакаат да отворат свињарска фарма. Неопходно е да ги запазат биосигурносните и зоохигиенските услови, односно да се запознаат со основните правила за одгледување свињи. Зоохигиенски услови и зоотехнички услови подразбираме температура на воздухот треба да има одредена во самите свињарници за различни категории на животни, изнесува разна температурата, струењето на воздухот треба да биде ускладено, исто така влажноста на воздухот треба да биде како што треба во самите објекти, треба да се обрне внимание на самото сместување на самите животни во самата фарма, задолжително да се, значи, примени дезинфекција на самите објекти каде што се чуваат животните, а за благосостојба на животните доста значајно е тоа дека треба да има еден хуман однос кон животните, самите луѓе кои што ги одгледуваат, сточарите, животните, исто така треба да знаат дека на одредена површина колку животни треба да сместат, да не сместат повеќе отколку што би требало да ги имаат тие одредени услови самите животни. Што уште е важно кога се работи за биосигурносните мерки во свињарството? А биосигурносните мерки кои што се практикуваат е задолжително фармата да биде оградена, да нема пристап до други животни да може да дојдат до самата фарма, да биде заштитена од инсекти, да не влегуваат инсекти, да се изврши задолжително дезинфекција, дезинсекција и дератизација во самата фарма, а исто така и да се ограничи бројот на луѓе кои што влегуваат и излегуваат од фармата, а оние луѓе кои што доаѓаат треба да се евидентираат и да се изврши задолжителна дезинфекција, односно капење пред влегување на фармата, капење после излегување на фармата со дезинфекција. За да се постигнат посакуваните резултати, особено за почетниците одгледувачи на свињи, треба да се придржуваат за правилата и секако на современата технологија.